Поштовани гледачи, добар ден. Добре дојавте во најновото издание на земјоделската емисија Бразди. Временскиот период пред нас најавува заладување и промена, драстична промена на времето и временските услови. Но како ќе се одвива тоа? Какви проблеми ќе настанат во земјоделството? Дали ќе предизвика некоја сериозна загриженост кај земјоделците? Ќе информираме во некој од следните изданија, бидејќи во очекување сме да видиме како ќе се одрази. Единствена добра информација е што со себе овој бран носи врнежи, кои што врнежи се и те како потребни за пролетната сеидба. Се посеа сончоглед, ченка, дош се чека за поникнување, како со душа го чекаат земјоделците, но како ќе се одрази, дали ќе има навистина негативни температури и дали ќе предизвикат одредено штетување, оставаме да следиме и да информираме во другите изданија. Она што е актуелно и што навистина гори во Струмичкиот регион, од каде што и се јавуваме, е откупот на зелката. Пролетната зелка стартуваше со некоја добра цена, но само за кусо време, за разлика од десетина дена, цената драстично се преполови. Последните информации се одека наместо 30-35 дојде на од 15, деновиве и на 12, дури стравуваат дека ќе оди и уште надоле земјоделците, што навистина е, ќе биде сериозен проблем, ќе нема рентабилност, ќе нема заинтересираност за догодина кој да одледува. Сега имаме и за извоз, ќе дојдеме во состојба да немаме за домашниот пазар пролетна зелка, а се сведовме од пластениците кои што порано се одледуваа домати и краставици, се вративме два чекори наназад, па сега одледуваме зелка во тие пластеници како помалку трудоинтензивна култура, како култура која што не бара толку работна сила и не бара толку инвестиции. Сега и на тоа, ако потврлиме и ако немаме добри откупни цени, више не знаат земјоделците што им останува, што да одледуваат, ќе кренат раце, ќе остават празни пластеници, што е погубно за една земјоделска земја како Македонија. Во денешната емисија имаме и уште една интересна содржина. Ќе ја представиме македонската бурата. Тоа е специјален вид на сирење, кој што е препознатлив за еден италијански регион, но веќе почна да се произведува и кај нас. Некоја сметаат во рамките на лековити храни, нешто што е навистина деликатес, навистина нешто специфично и нешто ретко што може да се најде, а со гордост можеме да кажеме дека кај нас тоа многу успешно се произведува. Бидете со нас, почнуваме по првата рубрика, тоа се Агровестите. Платежната агенција го објави првиот јавен повик од ИПАР 3 програмата за мерката за инвестиции во основни средства за преработка и маркетинг на земјоделски рибни производи. Вкупната финансиска подршка во рамките на овој јавен повик за мерката 3 изнесува 14 милиони евра. Секторите кои се офатени со оваа мерка се млеко и млечни производи, месо и производи од месо, вклучувајќи јајца и живина, овоши и зеленчук, житарки, мелнички производи и скроп, шира, вино, жестоки пијалоци и оцет, сточна храна и други. Минималната вкупна вредност на предложени инвестиции не може да биде пониска од 50.000 евра, додека максималната подршка која може да биде доделена на еден корисник изнесува 3 милиони евра. Крајниот рок за поднесување на барањата е 28 мај оваа година. На сметките на 14.300 тутунопроизводители исплатени се субвенциите за реколтата од 2023 година во вредност нешто над 24 милиони евра. Според надлежните, субвенциите се исплатени во еден ден на сите оние кои ги исполнуваат условите. Ланската реколта тежеше 14.700 тони, и целата количина, по привремениот бойкот и прекин на откупот, беше откупена во законскиот рок. Просечната откупна цена достигна 365 денари за килограм, под силниот притисок на тутунарите, кои го бойкотираа предавањето на убавиот тутун. За да се запре незадоволството кај тутунарите за оваа година, покрај по 80 денари за прва класа, колку што добија сите, ќе има и дополнителни 20 денари субвенција. Министерот за земјоделство цела недела беше домаќин на украинска делегација, предводена од заменик министерот за земјоделство. Оваа посета е за да и се помогне на Украина на патот кон Европа, а Македонија е посочена од Европската комисија како една од земјите која е на најпогодно ниво во делот на усогласеността на земјоделскиот сектор со европските земјоделски политики и законодавството и користење на средствата од ИПАРТ во однос на останатите земји кандидати за членство во Унијата. Украина во почетна фаза на првите прилагодувања кон законодавството на Европската унија во делот на законот за земјоделство во споставување на платежна агенција како и користење на предпристапните фондови од унијата. Двајцата министри разговара и за зголемување на заедничката соработка меѓу двете држави во делот на трговската размена.
Македонската ветеринарна комора и Турската ветеринарно-медицинска асоциација ќе ја унапредуваат соработката преку подпишаниот договор како символичен чин на историски врски меѓу двете држави и народи. Двете организации на ветеринарни професионалци ќе промовираат соработка во делот на прашања од заеднички интерес на билатерално, регионално и глобално ниво и по прашања за обезбедување на информации што се сметаат за важни за постигнување на заеднички цели, особено оние поврзани со развојот на дигнитетот на ветеринарната професија, здравјето и благосостојбата на животните и на луѓето и размена на искуства помеѓу ветеринарните практичари. Главната тема за денешната емисија ни е откупот на зелката. Драстичниот пад на цените на откупната зелка ги вклучи сите аларми во Струмичкиот регион. Стравуваат дека овој пад кој што сега се случува со откупните цени кои што преку ноќ од 30 паднаа на 15 денари и продолжува да се откупува сега и за 12 денари и не знаат докаде ќе запре овој тренд на се пониски и пониски откупни цени, може да направи вистински хаос во Струмичкиот регион, да доведе до сериозна нерентабилност и бројни проблеми да ги остават земјоделците, пластениците буквално празни. Каква е состојбата во Струмичко, нашиот производен регион на зеленчук, се крстиме во производство на храна. Вие тука никако да дојдете до некоја исплатливост, некоја култура што ќе има одржливост. Од доматите на што се сведовме, каква е сега состојбата? Па да, се веќе лека по лека нашиот земјоделец се адаптира на оние култури кои што чинат што пониска цена на производство. Како што рековте, доматите веќе ги има на сосема мали површини поради самата цена на чинење и превентивно, пред се нашите површини во Струмичкиот регион се покриени со зелка пролетна и втора култура ќе биде индустријскиот пипер. Пред се тие две култури се најзастапени поради цената на чинење, ниската цена на чинење, а изгоре на тоа мислам дека и работата рака е доста понезастапена овде, понеискористена да кажеме, по прифатливи за самите земјоделски производители и баш поради тие причини тие две култури доминираат во Струмичкиот регион. Стана ли проблем два фактори клучни? Сериозниот увоз од Албанија и недостигот на работна сила веќе да одредуваат што ќе се одгледува? Па спрема тоа што се случува, еве конкретно да речеме, веќе во нашиот регион почна бербата на раната краставица, да кажеме, и според сите информации цената е 20 денари, понудата на пазарите е 20 денари, цена што не може да ги покрие ни самите трошкови на чинење на тој производ. Тоа е пред се на тоа што се должи дека има увоз на производи пред се на краставица од Албанија. И мислам дека треба веќе, не веќе, требаше тоа многу поодамна нашите институции да го стават прстот на челото и да се размисле што понатаму. Дали ќе бидеме ние земјоделска држава, производствена држава или веќе ќе го трне земјоделецот на страна и нема да посадува ништо. Бидејќи според сето она што се случува на теренот, конкретно денеска 16 април, ако минатата година ова време беше негде 30-35 денари зелката, деновиве се откупува по 12 денари, цена која што ни оддалеко не може да ги покрие трошковите за производство, камо ли да остане за земјоделскиот производител. Колку толку минатата година внесе некоја свежа крв кај самиот земјоделски производител и мораме да признаеме, рано градинарските и градинарските производи минатата година има одлична цена, така што немал број на земјоделски производители инвестираа во зголемување на дел од површините засадени баш со тие две култури. Негде околу 20% сигурно има повеќе застапено зелка на површините на Струмичкиот регион. Меѓутоа, според сето она што се случува, мислам дека веќе ќе бидеме сведоци следната година ќе имаме сосема мал број на површини засадени со овие култури. Пред се и самата популација што се занимава со одедување на овие култури веќе во поодминати години, веќе 60 години. Младите веќе знаеме дека одамна ја напуштија државата, така да мислам дека доаѓаат лоши, а може би црни денови за нашето земјоделие. Бидејќи, сведоци сме веќе 30-тина години, се труба дека во Република Македонија треба да изникнат три откупни центри, еден во Скопје, еден во
ресен за овоштарство и еден во Струмичкиот регион за градинарски производи, меѓутоа од сето тоа ништо. Што ќе јадеме ние у Скопје? Вака како тргнала работава, еве ќе го земам примерот со зелката. Тргнавте убаво со 35 денари, ако продолжи вака да паѓа 15, 12, ако дое 10 и под 10, кој ќе одледува до година зелка? Мислам, јас ги жалам консуматорите, бидејќи тие пред се во Скопје, по поголемите градови, консумираат производи увозни пред се од Албанија. А знаеме што се увезува и како се увезува, тоа самите консуматори го усеќаат веќе и самите реагираат, меѓутоа тоа е џабе, бидејќи самите трговци нудат струмичка зелка, да кажеме, иако и од Албанија, да кажеме. Нашата каде оди? Нашата останува во нивите. А што ќе остане во нивите, да речеме? За овие цени? Со тие цени мислам дека голем број од земјоделските производители и ќе ја уништат во површине. Не, испод 10 динара веќе тоа, мислам, жално. Што кажуваат трговците, кое е оправдувањето? Оправдувањето нај... Зошто беше 35 тогаш? Може да платат 35, а најднаш не може? Најверватно е барат во климатските фактори, а мислам кога сме тука мораме да кажеме дека тие во иднина ќе си го земаат се повеќе делот во цената на чинење на производство на дадени производи. Е сега кога кажеме климата, климатските фактори каде што извезувавме наши земјоделски производи во Полска, Руманија, веќе и таму имало стасано од овој тип, да речеме, зелка. Така да, причината е барат во тоа. Меѓутоа, не знам јас која е причината по ниска цена што се откупува секојдневно. Ако нема потреба, шлепери излегуваат. Ако нема потреба за зелка, не е битна цена, има потреба или нема. Сметате ли дека ако продолжи овој тренд на напуштање на нивите, дека овој цел еден регион гледаме се почесто и почесто празни ниви, празни пластеници, се намалува производството, доматите веќе евидентно е драстично ни опадна. Колку, да речеме, еден декар колку би дало домати, колку дава зелка? Ние веќе и со приноси паѓаме од она што можеме да го произведуваме. Види, со приносите паѓаме поради баш од климатските фактори. Веќе тие се узимаат данокот, бидејќи под овие услови, згоре на тоа мора да кажем по тешки временски климатски фактори произведува нашиот земјоделски производител, а на крај нема кај да го пласира и мислам дека нема да биде далеко периодот кога и еве во Струмичкиот регион ќе се откупува, ќе нема производ, ќе мора да се взима од увоз, а мораме да се присетиме на некој период пред 30-тина и некоја година кога баш Струмичкиот регион или Македонија, да кажеме, беше способна некој пазар од 22-23 милиона народ да го снабдува со земјоделски производи. Можна ли е тука да игра клучен фактор трговците да играат, да не можат да се снајдат на пазар, да наоѓаат пазари, треба ли на нив да им помогне државата? Можна ли да е во игра пресметката, лани ви дадоа 5 денари државата на дополна, ќе симнеме ние цената, па државата ќе ми ја надополни разликата пак? Сето тоа може да се регулира ако се има план и начин како да се стапи во реализација на тој проблем. Мислам дека може да кажеме, еве сега моментално е 12 денари, како што рекувте 5 денари стимулација од државата. Меѓутоа ние нашите надежи, морам да кажам, се чукат во градите со субвенции. Субвенции да не му се потребни толку на земјоделскиот производител. Ако има некоја добра цена, мислам дека нема во никој случај земјоделецот да се буни за субвенции. Меѓутоа, субвенциите ги земаат тие што нема засадена површина. Добро, субвенциите треба да бидат некаква помош, развојна компонента да имаат, а не да гасиме пожар. Да, субвенцијата треба да го стимулираат самиот земјоделски производител. Да напредува. Што повеќе да произведува, што повеќе од единица површина. А ние имаме пат на производство. Да, да има што од единица површина, зголемено производство, како на квалитет, како на количина. Меѓутоа, тоа е тоа, знаем што се случува во Македонија. Во твои ве пластеници сега, да беа домати, колку тона ќе набереше? Па, тоа станува збор за декар и два ара, некаде, да речеме, површина, некаде испод 10 тоа не би требало да имаше, да речеме, домат. Меѓутоа, имајќи го, зелка некаде од 7-8 тона ќе има, значи, да речеме. Тоа е разлика, 50%? Разлика, меѓутоа треба да се земе и другиот репер, бидејќи зелката има помала цена на чинење, помала работна рака, додека во домот од секој ден имаш работа, плевење, врзување, упрашување, се тие работи. Многу поисплатлива култура. Поисплатлива, меѓутоа ќе остане времето, ќе видиме ова година што ќе се случи со домот. Еве пак ќе потенцирам. Краставицата минатата година овој период се нудеше по 60 дена, сега е 20. Така да мислам дека треба некој веќе да се замисли за тој ден. Оти лошите на видат. Мислам дека колку ќе значи тој откупен центар ако се отвори, тој ќе може ли да диктира цена, да држи, да помогне да има стабилност во цените? Која е идејата? Не е само да биде простор кај што ќе се носи, да речеме, еве зелката.
пак треба да има некаква да се искористи како механизам за стабилизирање на цените. Јас отварањето на тие откупни дистрибутивни центри го сваќам како амортизација на цената откупна и продажа, да кажеме. Меѓутоа, до реализација на овие откупни дистрибутивни центри мислам дека и тешко ќе дојде, бидејќи пред 2-3 месеца дојде некој со некоја стратегија кај на кое место ќе се отвори, која површина, што ќе се откупува, како ќе се откупува. Меѓутоа до ден денес немаме стапано во контакт. Имавме... Мислам дека ќе мине доста време. Имавме некој искуство слично. Агрокор дојде, се отвори огромни. Дојде. Од огромни капацитети, да. Ништо не почувствувавме некоја разлика. А тоа за тоа кажав, дојде и си ојде. Значи за 2-3 години и готово толку. Минути предвидени за блокот стручни совети, а во нив акцент ставаме на прехраната и заштитата сега во овој период од годината. Во вториот дел од емисијата ви представуваме една многу интересна репортажа. Репортажа за македонската бурата. Бурата е еден вид на специјално сирење, сирење кое што се прави по посебни рецепти, нешто слично на моцарелата. Ние го вкусивме на вистина редок деликатес во рамките, дури со својата хранливост и како храна лек се користи во некои делови од Италија. Рецептот, технологијата на одледување, дел од тајните кои може да ни ги откријат луѓето кои што ја произведуваат македонската бурата, ќе ги погледнете во следната репортажа која што навистина и нас не одушеви на лице место кога видовме што се прави во Македонија, нешто интересно, специфично и навистина идеја за размислување дека секој треба да бара некаков интересен производ кој понатаму ќе си го наоѓа своето место на пазарот. Пред колку години се одлучивте градскиот живот да го замените со малку селска средина, е, како да го кажам, рурална средина? Колку крави имате сега, колкаво производство имате? Од 2014 почнав да се бавам со кравите. Од град преминавме од село, нити имам крава допрено, нити имам видено што се вика, одлучив да чувам, пошто куќава татко ми што ја купи, ја купи со штала. И решивме крави да чуваме. Тешко беше за почеток? Многу тешко, да. Само волјата и желбата ме донесе до ова сега што сум. Пријатели, роднини помага, околу да, тоа треба да, многу, диват, многу да. Тајни требаше да дознаете да. Околу чувањето крави. Да. Што се барат, како барат? Бев на пракса 2-3 месеца. Ми помогнаа луѓе што чуваат крави. Фала им многу за тоа. 10 крави има моментално. Од кој, која раса? Фризерки. Така. Имам аплицирано сега за 30 сементалки. Работам од 2014, како што кажав со кравите. За почеток млекото беше суровината, основна суровината. Да, основна. И тоа идеше во млекара? Во млекара, во Бучен Козија го дава млекото. Потоа ни се споја патиштата со мајстор Владо за буратата. Почнавме и бурата да произведуваме, маскарпоне. Значи не сум само за сурово млеко. Главната цел е сега да не се сведете само за производство на сурово млеко. Нешто да имате производ со додадена вредност, да имате свој бренд. Производ, единствени сме во Македонија со производство со бурата. Како беше прифатена на пазарот? Колку време ја има? Како полека расте побарувачката? Полека расте побарувачката. Добри сме на пазарот. Скоро година дена работиме. Дека секогаш нешто ново кој ќе се појави од почеток скептични се на пазарот, ама ако имаш прифатија, квалитет... премногу е вкусна, добра е прифатија, задоволни се муштериите и тоа е. Така. Што се направивте дополнително е правено ова мала мандра тука мала со сите мандра, да ги има сите технички карактеристики. Да, имам аплицирано за рурална жена, добиено пастеризатор када и маса за мандрата. 10.000 евра грант, линија за матеница добив. И сега полека, чекор по чекор. Како е планот? Дали понатаму планирате целото млеко што ќе го произведувате сами да го преработувате, да не зависи од желбата ми е таа, но ќе видиме како ќе биде. Реков дека аплицировме за 30 крави со повеќе млеко, повеќе производи ќе правиме и тоа е тоа. Ќе треба и да се ширите, ќе треба и работници, говорам, не верувам дека ќе треба сами да стасат. Да. Тоа и стане еден од поголемите проблеми веќе во земјоделството. Така се. Тешко се наоѓа работна сила да сака да работи, да учи. Еве нас ни фалат работници кои сака нека повели. Врата отворена. Да, врата отворена. Ако сака да учи, да работи, да прави, ќе тераме. Ја спомнавме буратата. Тоа е некој интересен производ кој што
таа е италијанска рецепта. Италијанска рецепта, да. Сега за сега каде ја барат, како ја бара пазарот? Дали се сведува само на поексклузивни ресторани? Поексклузивни ресторани. Со тие соработуваме моментално. Секој до сега што ја пробал бурадата му се допадна, и како вкус, и како производ, така да мислам дека се стремиме за понатака да така. Да се продолжиме со бурадата. Спомнај други, што друго? Маскарпоне исто. Тоа е слично Сурут. Нешто? Слично, маскарпонето е за тирамису торта, прекрасно е, те што се разбира, ќе знае. А плане и понатаму и матеница, таа матеница како? Да, матеницата со линијата што ја добив од Грантов, ќе произведувам и матеница и таа ќе ја продавам. Со храна како се снаоѓате за кравите? Сега работите нешто ниви или веќе тоа е премногу преголем залог? Под концесија имам ниви земено, со нив работиме, дополнително докупувам храна за кравите и така. Се снаоѓаш, скапа е храната, се наоѓа, има тука поселува, има производство? Има, да, да. Баш тука во Ражаниче, наоколу, има за производство. Барем за тој дел, да немаја мисли. Да, нема мисли. Господин Ружин, како дојде до средба со Зорица? Како дојде до средба за оваа соработка која што денеска произлегува со производство на бурата? Па март месец беше прошлата година, имавме презентација во Мериот на бурата. Ми прииде и ме праша дали би сакал да... Дајте заеднички, почнеме да работиме бурата. Дојдов се, договоривме, се согласивме и така почна се. Важно е да биде квалитетно млекото, да има добра апсолутно, основа. Не може баш. Апсолутно, значи многу е битно бурата да има неколку фази на производство. Првата фаза е примосале се прави. Значи примосалето мора да се направи максимум 2 сати после мозењето, а млекото треба да биде многу-многу чисто и бактериолошки, и на соматски клетки, и на сите други работи. Предност е тука што се едно до друго. Предност тука се крави, тука се кравите на метро од млекарата и предност е што јас можам да да контролирам и храната на кравите. Значи тука не може да влезе силаже, затоа што тоа има мирис на млекото и сите тие работи. Ние се трудиме со млекото, преку исхраната, да добиеме тој путерас вкус кој што асоцира на бафало. Значи, кој ја пробал знае каков е вкусот на нашата бурата и... Ајде, малку сега повеќе за буратата. Кај нас зборот бурата се уште не е доволно познат помеѓу пошироката популација. Што е буратата, од каде потекнува, која е историјата на буратата, каков тип на сирење? Буратата е меко сирење, најдоброто меко сирење на светот, потекнува од Сицилија, односно од околината на Палермо. Таму има две села кои што ја прати зворната бурата, која што и ние ја правиме тука. И е многу ценета. Во Италија има многу производители на бурата, али Северна Италија е повеќе технолошка бурата. Што значи тоа технолошка? Значи машини ја произведат make and make. Има конзерванси да има трајност, има тие работи. Која е разликата? Јас не ми испитано, али мислам дека има конзерванси, ако таа бурата патува 7-8 дена од Италија до овде, па испитвања, па анализи, па или замрзната, шокирана, па се одмрзнува. Не е тоа. Ние правиме бурата строго по порачка за рестораните со кои што се работваме. И да речеме до вечерта ми се дава порачка до 50 сато одреден ден. Да речеме понеделник 10 сато и преку ноќ се прави буратата, во вторник му се носи. И таа после има трајност? Трајноста на нашата бурата во моменту гарантираме дено на производство плюс 5 дена, али таа бактериолошки исправен и наредните 15 дена. Само после 5 дена почнува да го менува вкусо, по сирење сири вкусо, не е онај путерас вкус кој шо е одлика на Палермо буратата, која шо ги одушевува, да речеме, увијет. Составено два дела, ако ја погледнеме вака. Внатре е еден дел, надворешниот е друг дел. Значи, бурадата е кесичка од моцарела по технологија Монте Кристо, која што е полнета со страчатела, која исто ние ја правиме тука. Страчателата се прави со цепка на моцарела и исто крем, кој што го произведуваме тука. Така да, која ќе се помешат таа цепка на моцарела и кремот, ја добиваме страчетелата со. Колку е како бренд, како поим, како
значење за италијаните важна? Колку од неа прават, да речеме, бизнис, прават приказна, колку може... Италијаните многу ја консумират, али редко кој може да ја консумира оригиналната Палермо бурата, затоа што прво е многу скапа, второ е има во многу мали количини. Е са побогатите урод, си купва таква бурата и уживат во тоа. Ние имаме таа среќа да истата таа бурата, истата таја бурата ја, ево сега во моменту ја имаме во Скопје. Кои се предностите здравствени? Има бенефит од неа? Не е не исто. Не би смеел. Не во детали, ама дали има? Зборувам, буратата користи специјални лактобацилуси кои што ставаат во неа, значи одаците оние врвни протеини од млекото. Лактоалбумини, лактоглобулини кои што организмот. Така не е само престиж да се рече со медал бурата, него има навистина здравствен да, аспект. Да, и многу малце сол, има 0,5 има сол, така да може да ја консумираат и многу млади дечина, стари луѓе, рековалесценти, сите тие работи. Значи има отприлике 18%, нашата бурата има 18% протеини, 17,5 до 18% маснотии што е одлично за организмо. Е се да речеме она што како во Италија бафало бурата, таа има 12% протеини, 24% има масноти. И е лоша за организмо, нормално. Што повеќе масноти, тоа е полошо. А вкусот на нашата бурата, односно ова изворна бурата со контролирано млеко и бафало бурата е многу сличен. Може да постои некоја мала разлика, али бенефитите во нашата бурата се во тоа што е свежа и што е со подобри хемиски карактеристики. Кое е вашето мислење? Еве, вие имате конкретен производ, но другите што имаат крави, што имаат сточари, што имаат мали млекари, кое е значењето да почнат да работат на било каков бренд свој, некаков производ? Абсолютно, колку може многу да им значи за... Апсолутно, јас го поздравувам, ја поздравувам одлуката на нашето Министерство за земјоделие, кој што после многу години направи систем на продажба од прак, односно да, популарно индивидуалните земјоделци да може да го користат своето млеко за одредени производи, некој може да прегдело сикење, некој биено сикење. Може ке им треба време? Еве и вие кога излеговте со буратата за година дена и требаше време или да се чуе за вас ама. А добро, јас и пред тоа година дена работев. Сега вам кажам, чисто на испитување на пазарот да видам дали ќе се прифати. Сум пријатно изненаден што буратата во се поголем подем ја слушам некои разговори меѓу младите, а интересни ќе одиме во да не испадни сега реклама. Не, во некој елитен ресторан. Во некој ресторан на бурата. Што е доста интересно. Што е доста интересно. Одушевувачки производи имаме, само добро е што сега веќе почнаа луѓето да размислуваат во тој правец. И тука некаде е крајот на денешната емисија. Ви благодариме за вниманието. Со кое не следевте, бидете со нас повторно за 7 дена. До тогаш имате пријатно неделно попладне.